председателке. Очигледна е нервозата на владеачкото мнозинство, деновите им се пократки и пократки, треба да се дефокусира денот, наместо суштински да се подискутира со поранешниот министер, да се прават некакви спинувања и обвинувања кои што се надвор од било каква здрава логика. И би сакала да ги подсетам колегите од владеачкото мнозинство дека Собранието е највисок законодавен дом во Република Македонија, а пратениците не се компјутерски програм, секој има свој растек и мисловен процес, суштината околу која што дискутираме воопшто не значи не излезена од суштината на она што дискутираме. Убаво е да се биде послушник, убаво е нели вака, бидејќи тоа е негативната селекција не владее во државава. Тоа е проблем заради кој што добрите заминуваат или замолчуваат, али вакво насилство и вакво спинување сметам дека е недолично и барам и македонската јавност самата која што го следи овој процес да си донесе заклучок дали ние тука излегуваме од темата или дали треба вие како джелат да не контролирате секој збор што ќе го искажеме, или дали вистината или суштината на ова што денеска го правиме е да дојдеме поблиску до општествено-политичката одговорност на поранешните, како војнина и актуелните вршители на високи државни јавни функции. И замолувам, таа нервоза и таа партиска послушност да си остане во рамките на партиските ограноци каде што се борите за пратенички места. Не овде каде што дискутираме за една болна тема што секој ден од нас го засега. И навистина реагирам бидејќи сметам дека навистина беше неумесна констатацијата на колегата и ја уништува целата суштина. Ако сакате да дојдеме до Джери Спрингер шоу, нема да го добиете. Сакаме да дојдеме до вистината. Никој не е ставен на столбот на срамот, ниту е суден. И да ве подсетам. Само власта на СДСМ премиерот нарачувал судски одлуки без да се исследат и нели предистражните судски органи. Еве ви, ја зборувам процедурално бидејќи вие си дозволувате. Колешка. Вие си го дозволувате тоа. Кога си го дозволувате тоа ќе си добиете како што заслужувате. Благодарам на процедуралното, колешка.